Pozdrav, nosite, ja sam Milija. Dobrodošli povtorno u It Games kanal. I dojde vrijeme da se izleče dobitnik od na 1 milion i 2 level up na New City. Kako što znajete, imaše video prikađeno pred 2-3 dana. Da komentirate na tom video, da subscribe-nete na kanal i da dobijete 1 milion i 2 level up. No ja sam ovdje Rotarč. Зборувавме сите што имаат коментирано на видео да добијат по 250.000, само еден што ќе го избереме да добие 1 милион и 2 левел ап. Да видиме, имам тука доволно коментари, сега ќе прво ќе го избереме добитникот на главната награда 1 милион и 2 левел ап, а после ингейм ќе доделиме по 250.000 на сите добитници. Односно на сите што имаат коментирано. Ајде да видиме. Исто пак избираме на random.org, да не викате дека местиме. Еве, гледате и самите. Број 51, да видиме дали има коментар со број 51. 45, 13, 64, 7, 61, 36, 55. Нема, нема. Мислам дека нема со 51. Да, нема со 51. Ќе избираме нов број. Еве, гледате. Број 34. Со нас повторно е тука Арч, онерот на New City. Да, тука сум. Број 34. Момент. Што е ова? Нема и со број 34, одиме понатаму. Број, 59. Да видиме дали има. Седом, 56. Нема. Нема? Нема. Добро. Друг број 67. Нема ли? Нема. Провери убаво. Со срц страшно. 27. Има. Ајде да видим. Михаил Маскери. И значи имаме добитник на 1 милион и 2 левел ап со број 27, само момент да го најдам. Најдобро, меѓу најдобро. Теодор Николовски. Со среќа нека му е. Да проверим дали инге. Сега ќе проверим дали инге. Тоа беше тоа. Да, инге. Сега ќе видите и самите, ќе му доделиме награда. А потоа на сите вас што имате коментирано, ќе биде доделена награда. Одиме инге. Ќе ставиме слика. Да, ќе се снима и тоа. Ајде. И еве како што гледате, дојдовме ингейм.
Evo ga dobitnikovca, jak je vidite sami, tek mu se dodeli 1 milion. Evo, gledate. 18. level je sega. Gledajte koliko par ima. Сега Арч ќе му, му ја даде ли наградата, ќе видите самите, еве, Арч му даде левел ап на Мишел Мас. Дај му, дај му ти, ја ќе давам на овие други. Сега да, да не одам само ингейм па на YouTube, па ингейм па на YouTube, по телефон ќе гледам коментари. Ќе видиме кој е играч. Сите други ќе има коментирано 250.000. Да. Еве да видиме, одиме, ќе почнам јас. Аш ќе се реди. Да, имаш пари, ќе се реди. Салваторе, Анастасија. Еве го. Стой, бе, стой, стой, стой. Хајде да не биде вака досадно, ќе трансферирам на сите поред. На еден дал сме. Едвар Еспиноза. Еве, одиме понатаму. Ljubčo Kuzmanovski. Ljubčo go nema in game. Se pregledova pohtova na komentarite. Erbangan go nema in game. Barem na 80% to se prva. Da, ne može se to se patati. Johnny go nema in game. Чекай да видим. Саше, јаве го. Маршал Мартинес. Го нема. Казуо. Монци авто како е нашето. Или е ке продолжи со следување. Индин се дава. Ова не има. Канарот на винку. Хук го нема.
Jimmy, nema. Što je, niko je nema in-game. Malenko nema. David nema. Bruno ga nema. Carlos Hoffman ga nema. Carlos Firenze. Леве гледате и сами те дека наградите ги даваме. Ова не е на нас само за да не се разработи каналот, туку и вие малку да ви придонесеме и во играта. Има уште некои наградни игри, ќе видите. Многу интересни награди, интересни видеа. Сега бидејќи прегледувам коментари, не сум многу сконцентриран на зборувањето, извинете малку вака што молчам. Джонго нема. Големи дел ги нема. На овој Марк му дадов. Но Филип не сум видел негов коментар.
David Mladenovski. Dobro, evo ga, ovo ima komentirano, David Mladenovski. Izvini, moram da te prekinem, mi smetaš, ti dao 250k. La Firenze ovo nema. Fren Anderson ovo nema. Mario Sanchez ovo nema. Charlie ga nema. Aleksandar Soles ga nema. Što je ovo? Dajla ga nema. I to je to, tova se site komentari, nema veće, na tije što ne dobio nagrada postano će se prebruvat komentari, će se pregleduvat, moment samo David Mladenovski. Vidime da li vlijevo izgleda ušte na login, ćemo počekame malku. 102 igrači, nije lošo, 1 čas od... Da ga izvesti mi, deko sam dodao nagrada, može bi neko je ne vidio. Gdje si vidio video. William Moretti, Filip Šao, ček da vidim je stvarno. Da li se komentirali? Ovo video će bide podolugo. Ajde da gi program sjeti ušte jednaš. Ovo je svega vrego linge. Ko nije dobil nagrada, odnosno go nemaš in-game, može da me izvesti na Facebook sa dokaz deka je njegov kanal, deka to je komentiral. Link od Facebook je ostao vam u deskripciju na ovo video. Pa ovo, nema. Nekoji se obideva da lažat deka komentirale, mnogi nema. Nema veze, samo na tije što komentirale. Evo go Filip. Ja sam vidio bi i pred 10 minuti komentirao.
James Carrick. Ce vidim, prins că nu știu dacă ne vezi în game. Dar ima comentar, ce vidim. Moment, da provere, seama. Ei, Google, că stai, dar ne cașam glupi. Proveruam, străpedesem alcu. Te nema ve momče, što, kako sa kaže zemeš pari gola, nema. Tvoj komentar. Top, si komentirao su, top. Dobro, nema veze. Kogu se ve? A, idi u tijepa se, što? Mu ve on provjerujem, on bega je, pa ajde to. Što ti pravam se? Влезе, не си влегал, добро, чакай тебе да ти дадам. Тако што реков. Тие што не взема награда, што ги немаш ингейм, нека ми пишат на Facebook со доказ. Ке им биде доделено. Што е ве со тебе? Ја... Hvala Bogu. Sakam na site da im bide dodeljena nagrada. Michael Gettis, čaj da vidim. Michael. Ovaj posljedan, drugite komentari ne se važat, bijeći ovako cijel den kje traje video. Ovaj posljedan i samo tije što imat komentirano pred jedan den, što ne bija in game, samo na tije kje im bide dodeljena, ostanatite ne. Michael Gettis, da vidime, da vidime, da vidime. Baram, baram, baram. Ama nema. Te nema ve momče, što ti pravam. Nema veze, ke provjeram, pa. To beše to što se odneso na za ovaj epizoda, si gledam je u sljednota. I pozdrav.